Националната установа Центар за култура Никола Јонко Вапцаров и годинава своите активности ќе ги подкрепи со средства од Министерството за култура. По објавениот конкурс Делчевскиот Центар за култура доби неколку значајни проекти од програмата за култура на Министерството, со што ќе ја збогати културната дејност во општината во 2014 година. Меѓу нив и неколку традиционални манифестации како голачките фолклорни средби кои годинава ќе се одржат по 20 пат, но има и нови проекти кои Центарот за култура за прв пат ќе ги имплементира во оваа 2014 година. Голачките фолклорни средби кои што оваа година јубилејно ќе ги прославиме 20 поред голачки фолклорни средби. Потоа го добивме проектот 138 години Разловечко востание. Се надејаме дека оваа година ќе го одбележиме како што треба и овој јубилеј. И исто така во област на музичко-сценската дејност го имаме добиено проектот откуп на автентични носи и подршка на изворниот фолклор во областта на музичката дејност. Заедно со Младинскиот дом од Благоевград го имаме добиено проектот Балканот пее и игра. Тоа е за оваа година за прв пат ќе се обидеме да восстановиме еден фестивал на модерни танци и балет и се надејаме дека успешно ќе го реализираме проектот. Исто така во областта на музичко-сценската дејност по втор пат оваа година ја добиваме поддршката на проектот работа на Младинскиот и Детскиот хор. Во драмската и литературната дејност Националната установа Центар за култура Никола Јонко Вапцаров исто така доби неколку проекти, преку кои ќе се прикажат неколку драмски представи и ликовни изложби. Во областта на драмската дејност оваа година имаме добиено проектот, значи циклусот на драми подигравки, од кој што циклус на драми, значи веќе работиме една драма Мили Снај, која што се надејаме дека во месец април-мај ќе биде премиерно прикажена. Во областта на ликовната дејност исто така имаме добиено еден проект и тоа е преземање на ликовни изложби од познати автори од нашата држава. А новина е оваа година што се надеваме дека покрај овој проект ќе почнеме со работа да работи ликовното студио Белогаски, која што идеја веќе постои неколку години и се надеваме дека оваа година ќе ја реализираме. Во делот на инвестицијските проекти годинава Центарот за култура Никола Јонко Вапцаров ќе се зафати со реконструкција и адаптација на киносалата во Делчево и реконструкција на спомен домот во село Разловци. Во областта на инвестициите еве неколку години го најавуваме проектот, веќе во 2012 година почнавме со некои значи аплициравме за реализација на проектот значи за реконструкција и адаптација на киносалата и еве и оваа година го добивме проектот и исто така добивме еден проект план и изработка на план за реализација и реконструкција на спомен домот Разловечко востание во село Разловци. Од Националната установа Центар за култура Никола Јонко Вапцаров генерално се задоволни од добиените проекти преку програмата за Министерството за култура за 2014 година, со што ќе се обидат да внесат новитети во културните содржини во општина Делчево.